собрани сме по повод донесениот закон од страна на собранието на во текот на јули, значи се работи за закон за застарување на побарување, односно долгови и за висината на каматната стапка. Значи донесена е промена, донесен закон 386 според кој може да важи ретроактивно застарувањето, но извршителите не го почитуваат ова, значи не го почитуваат и тврдат дека им е потребен образец од Министерството за правда за да можат да се поведат по закон. Се работи за еклатантно кршење на законот, непочитување на законот, што е противуставно, што ја подкопува самата држава. Знаете, член 51 мора се почитуваат уставот и законите. Значи се постапува кривично, значи поголем дел од нив прават кривични дела, значи не само извршителите, туку и тие што се позади нив, што им се надредени. Значи се влегува во член 353 од кривичниот законник. Бараме од Министерот за правда да им даде баран образец, формулар според кој тие би постапувале и би го решили овој проблем. Инако не би се собрале овде. Живееме во должничко робство, каде што од 1000 денари стануваат сметките 100.000 денари. Значи, се руши уставот, се кршат човековите права, се постапува незаконски, на повеќе места се крши законот од страна на институции, од страна на државата, а тоа е подкопување на државниот поредок. Значи, видите, сега имаме на абсурдна ситуација. Пратеници од владеачкото мнозинство го имаат предложено законот, законот е поминат на законодавна правна комисија, изгласан во најголемиот законодавен дом во собранието, потпишан од председателот и тој таму има советници, излезен во службен вестник и сега некој сака да прави будала од граѓаните. Се поставува сега едно прашање, поготово јас јавно ги прашувам пратениците од мнозинството. Јавно излегува пратеници, шефот на пратеничката група, прати порака до граѓаните дека должничкото робство престанува, тие го гласале, не знам кој не го гласал, и оденаска не се почитува. Некој законот го даде на Уставен суд. Се плашам, значи еве апел до пратениците, поготово до владеачкото мнозинство, да излезат и да кажат што изгласале. Зашто ова се веќе има некој сомнешка на граѓаните, не би сакал да верувам дека ова е некоја игра, па да кажат, еве ние, предложивме закон, меѓутоа Уставниот суд ако го прекина, не го почитува, тогаш ние не сме моќни ништо. Тогаш направиле дупли греф. Подобро да не носат закон, отколку да мислат дека еве мора да збориме јавно, се некој чичи политика. Пред избори е, ако некој сака да ги залаже граѓаните, да донесе закон кој што не е уставен, кој што свесно го носат, закон кој што не може да се спроведе во практика, тогаш граѓаните ќе знаат да одговорат. Меѓутоа, еве јас праќам порака, денеска сме овдека собрани на протест, немаме намера овој пат да прекинеме, си ги бараме правата. Или ќе функционира правото во оваа држава? Ако не функционира правото во оваа држава, ќе морат граѓаните да си го земат правото во своите раци. Ние следни чекори ќе биде блокирање на институции, блокирање на раскрсници, ќе имаме поголема масовност, верувајте, голема беше интересот за денешниот протест, поготоа се уват граѓани на Трешноста, меѓутоа немаме финанси, меѓутоа доколку некој сака да го слушни и да го сети гневот на народот, на граѓаните, тоа ќе бидете сведоци за многу, многу брзо време. Денеска тука се собравме, овој народ, овој штрајк денеска е предупредувачки. Еве што бараме од Министерот за правда. За потребите на правилна примена на член 368 од Законот за облигациони односи, согласно член 2 од Законот за изменување и дополнување на Законот за облигациони односи, Службен вестник на Република Северна Македонија 154/23, бараме насловниот министер во рамките на своите надлежности да постапи согласно следното. Да обезбеди спроведување на Законот за облигациони односи со тоа што ќе го повика председателот на Стопанската комора на извршителите и ќе побара извештај зошто не се почитува Законот за облигациони односи. Второ, со подзаконски акт да се изготи правилник согласно кој ќе се даде измена и како ќе се применува членот 368 од Законот за облигациони односи. Во случај која должникот ќе се повика на застареност на настаната на извршувањето. Доколку не се почитуваат одредбите од Законот за облигациони односи, се извршуваат и Закон за кривична постапка да се побара дисциплинска, прекршечна и кривична постапка
кон извршителите. Затоа денеска сме се собрале предупредувачки штрајк. Како што рече и колегата Маријан Ристески, ние денеска тука дојдовме она што беше најбрзо да се собереме. Верувајте дека цела Македонија е на нозе. Овој закон е чист ко солза. Никој не може да го деградира овој закон. Член 368 став 3 кажува све, дека овој закон треба да се применува и треба да се почитува. Подпишано од претседателот на држава, подпишано од пратеници, изгласано, излезен во Службен весник, ова е самоволие на извршителите. Затоа, почитувани граѓани, не остапуваме, одиме понатака, мора да го рушиме. Нашите информации кажуваат дека адвокатска комора е еден иницијатор за спорување на овој закон. Сакаме да прашаме адвокатска комора, чии слуги сте вие? Дали сте слуги на извршителите или имате заеднички газди со нив, а тоа е олигархијата на Република Македонија? Тука сме да ги спасиме граѓаните од должничкото робство. Тука сме да му кажеме на Министерството за правда, кое што имаше до сега 2 месеци да реагира и да ги изконтролира извршителите, зошто не постапуваат спрема устав и спрема закон. Тие имат иницијатива против овој закон за ретроактивност највеќе. Тоа ги боли бидејќи ќе изгубат многу пари. Верувајте, ние сакаме да спасиме граѓани, тие сакаат да се ги спасат парите. Ќе им напоменеме дека и од 2019 законот е ретроактивен и тука не се побунија воопшто. Затоа пак го повикувам Министерот за правда да делува, инаку и тој ќе се најде во оваа кривична пријава која нашите правни служби ја напишаа. Оваа кривична пријава заедно со образци ќе биде доделена до сите граѓани овде и јавно ќе биде објавена. Очекуваме понатаму и ОЈО да си ја заврши својата работа.